Од денес вработените во општинската администрација во општина Делчево ќе работат со двосменско работно време, согласно препораките и насоките за заштита од ковид-19 и согласно новите мерки кои деновиве беа донесени од страна на Координативното тело на општина Делчево за спречување на коронавирусот. По сите преземени мерки од Комисијата за здравство при владата на нашата држава, се одлучи да се преземат некои одредени мерки во однос на работното време на институциите, така да локалната самоуправа во Делчево од денес започнува со двосменско работење. Првата смена е од 7:30 до 12:30, втората смена е од 12:30 до 5:30. Во овој мал временски период исто така ќе се врши дезинфекција на сите канцеларии и простори каде што се вработените, така да мислам дека и со овој начин на работа на локалната самоуправа, јас верувам дека ќе одговориме на сите барања на граѓаните на нашата општина. Граѓаните потребните документи до општина Делчево можат да ги доставуваат по електронски пат или по писмен пат во Општинскиот центар за услуги, а доколку имаат потреба од лична комуникација со одредени служби, да ги почитуваат законските уредби и препораките за заштита од болеста ковид-19, односно граѓаните задолжително да носат маски за заштита на лице и да држат растојание на обележаните места при влез во општинската зграда.